Почитувани гледачи, добар ден. Вие сте со најновото издание на отвореното студио на телеканал А1. Денеска разговараме за активностите на планинарското друштво Планинари Југ Валандово. За таа цел ги поканивме господинот Григорија Джелвиджиев, член на председателството на ова друштво, и господинот Гоце Монев, председател на друштвото. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден. Добар ден и добро ве најдовме. Кажете не ве за почеток, од кога постои планинарското друштво Планинари Југ Валандово? Како да почнеме и од каде да почнеме? Југ Валандово официјално е формирано на 22.12.2011 година. Основачко собрание од ентузијасти, влюбители во природата и планинари од поранешниот клуб Југ. Основачкото собрание имаше 10 учесници, од кои имаше, како што реков, стари планинари и ентузијасти од Валандово. Друго, што би кажал, во 2012 година е официјално во Централниот регистар и членови на Федерацијата на планинари во Валандово, во Македонија, на Македонија. Така, што се опфаќаат еве вашите активности? Нашите активности опфаќаат пред се учество во акциите кои што се организираме од планинарските друштва широм државата. Исто така, реализирање на наши активности, кои што и ние како планинарски клуб ги реализираме, но и научни акции кои ги правиме, се со цел да пронајдеме нови простори кои што се се уште недостапни за планинарите, одиме по тие нови патеки, ги истражуваме, ги маркираме. Таква акција не беше и за водопадите на источна дел на планината Беласица. Имаме акции кои што ги правиме не само во планините, туку и во спелеолошките објекти, во пештерите. Тоа е акцијата која што беше за маркација на пештерата Сукујусу. Исто така направивме и една акција долж едно од најдолгите пештери во Македонија, тоа е пештерата Бела вода во Демиркапија. Така да, широк е аспектот кој што ги опфаќа активностите на планинарското друштво, ориентацијата во просторот, едукацијата, алпинизмот и така натаму. Така, спомнавте еве дека на повеќе локации, на различни места одите, не само по планините, туку и по пештерите, па еве што би издвоиле вие како најинтересно место, кое каже што досега сте организирале планински марш, или пак еве вие сте биле дел од планински марш, организиран од страна на некое друго планинарско друштво? Најинтересни се екстремните врвови, може да се каже, зашто потфатот за нивно искачување е малку поголем. Една од најголемите, можам да кажем, достигнувања на нашето друштво е искачувањето на Олимп. Тоа е еден од најтешките врвови за искачување на Балканот, па дори и во Европа, и е трет по височина на Балканот во Грција. Но, додека се искачувавме на Олимп, тога се искача и уште два врва, тоа се врвот Скала и врвот Стефани. Митикас, врвот Митикас и да, Скала. Да, Митикас е всушност највисокиот врв на планината Олимп. Дел од планарите што учествува назадно го искача и Скала, ова е Стефани. Тука треба и повеќе алпинизм да имаш запознавање за да го искачиш тој врв. Малко е опасно, критично е. Со искачувањето на Митикас ние бевме 8 од Валандово и 10 од Кожов Гевгелија. Успехот од тие 18, 16 души ги искачевме Митикас и Скала, а тројца ги искачеа Стефани. Значи успех е на целата група, што речи сите го искачевме Митикас. Тоа е малко стрмно. Интересно е тоа што за прв пат од Обштина Валандова се направи една таква експедиција за искачување на тој врв. Но како друштво имаме и доста солидни резултати со експедицијата на Монблан, која за жал не успеа поради временските услови, невисокиот врв Мусола во Бугарија, Вихрен и можам да кажем и сите повисоки врвови на 2500 метри на територијата на Република Македонија. Одмалките на доврзум, ке се на доврзум, дека голем успех има направено на 420 Атлас во Марокко, искачен од еден наш планинар, и тој највисок до сега на највисока висина што е стигнал од наш член.
Но одмак е се да надовразам дека и помоште на малиот Ване Бошев од Неготино, кој беше во Австрија и во Германија, мислам дека беше, доваѓа до 3500 метра висина, но поради икс причини се враќа назад и тоа е невременски прилики. И ова година му е во план да го искачи Монблан, па ќе видиме понатаму како ќе биде. Значи, ние помошта му е даваме за, на малиот Ване, како најмал планера, да кажеме, во Македонија, во тоа што е начлен и поддршката е само тоа. Другото, финанските средства и другото си ги обезбедува тој. Има голема поддршка, додека не си најде планарско друштво од Неготино. Ова се навистина интересни доживувања кои што ни ги раскажавте, но еве, какво е ово искуство за вас лично, како планинари? Секоја акција е само по себе посебна. Самото тоа што сме дел од природата, како љубители на природата, е нешто посебно. Во зависност дали имаме искачување на некој врв или учество на некоја акција по повод некој меморијален марш или слично, е доживување само по себе, другарството, пријателството кое што се стекнува на тие акции е посебно. Значи, не секој може да го доживее, моментите во природата се специјални и едноставно то може да го објаснат само љубителите на природата и учесниците во на таквите акции. Така, јас верувам дека освен сите овие места кои што ги кажавте, дека ги имате посетено и видено и сите природни убавини на југоистокот еве во овој регион, па еве да ни кажете кои се едните од поубавите места токму од овој регион кои вреди да ги посетат и да ги видат и сите оние кои не се планинари, а еве се љубители на природата. Ентузијасти. Да почнем јас. Јас ако почнем, треба до утре да снимуваме. Најдобар дел. Беласите Валански дел, су прекрасните водопади што ги има, разните карпи, тау може Григорија да каже повеќе, но јас би набрал може би 40-50 водопади што го има на нашиот дел над 10 метра. Ѓаволски водопад, 17, да кажем, метра. Разигран водопад, 28, кој е каскада од 4-5, така не, повеќе. Котел. Дел сега од прстен што ги има водопадите кои на некој место што сум бил, речите и нема човек сгазан може со години. Има патеки, значи локалното население веќе е таму 4-5 кои колку живеат, веќе и на тој дел немат дојдено до тој дел. Прстен, како се викаше, Воденичарска река. На тоа е Бигрениот водопад, или ние како што го викаме и Гоцевиот водопад. Доста интересен. Доста интересен, зашто е цел наталожен од Бигор. И се создава на него како една завеса од вода и е навистина доста интересен. Значи, на Воденичарска река и на Прстенска река исто така има три водопади кои што се доста интересни, а се непознати, можам да кажам, за голем дел од населението. Ние на 21 мај ова година и направивме една таква акција за Кочовски водопади. Тоа е веќе пета акција, да кажем, во склопот на друштвото. Може да кажем дека е доста успешна и доста добро, само тука што е водотеците. Во овој период е многу малко имаше капацитет на вода. Шо толку не избедат, да кажем, атрактивни. Но во дел во зимата, кога се топи снегот и кога има добри водотеци, тоа не знам, не се опишува. Да, интересно е тоа што во зимскиот период дел од водопадите и замрзнуваат, па се претварат во доста интересни уметнички дела. Убави се и за око, и за фотографија. А во план е во текот на наредната година и како експедиција да ги направиме и токму и овие прстенски водопади, за да бидат видени од голем број од населението. Инако, југоистокот, не само со водопадите, тука е целата планина Беласце, која што изобилува со убавени водопадите на незината северна страна, Смоларскиот, Колешинскиот, Габровскиот, тука е се искачување на високиот врв на подножјето на Македонија, тоа е врвот Тумба. Север Кајас, кој ќе дојдеш. Има доста интересни работи, кои што само на Беласица, тука да не зборуваме за планината Кожов, кој што може да се видат долж Коњска река,
по върловите две уши, Чичикая, Зелен брег и... Значи, кога... тоа е да плиада од патеки кој што не, треба да... Горе, кога дојде сега до Кожев, ајде да Кожев повеќе знаеме, да кажеме Зелен брег, двете уши, мала рупа, врловите, да кажеме што се на 2000 метра. Кольска рек, доста интересно. Бели рај, сите го знаеме кај е. А над него саат време одење има еден водопад кој е од 7 до 8 метри, моја проценка, не знам точно. Но длабочината, локалното население ми кажува дека 28 метри. Значи тоа треба да се испита, да се види. А водопадот е откружен целосно како базен. Само од една страна се стигнува. Доста интересен, тука треба малку да се да видиме дали ќе може да се истражи, да се види кој е, дали точно е длабочината 27-8 метра. Да, тоа е во близен на локалитетот Белерај, на Стара Вулкански, и на Петрошка река. Да, точно, Вулкански е, ние во предходната емисија, кога јас бев гостин, кога зборувавме за овие, тие се пило улави. Длабочината на тоа што кажува Гоце, тоа е джиновскиот лонец, кој што се още не е доволно измерен. Значи таму е бројни са джиновските лонци, но е ова ако е точно покажуваат податоците на локалното население дека длабочината е 28 метра, би бил еден од најголемите во Македонија, сигурно најголем джиновски лонец, а може би во Европа, па и во светот. Зашто тоа е по целата на водата, самата карпа е исклесана на некој начин и е создадена таа длабочина 28 метри. Нашиот котел, што го викам водопадот, колко беше? 2,5 метра? Да, тоа е од 2,5 до 3 метри во средишниот дел. 4 на... Па и па таму доаѓа и името на самиот водопад котел. Значи, самото подношение на водопад има во форма на котел. А тоа е само да кажеме за водопадите. Ако почнеме за карпи да зборуваме, треба? Уште колко време да земе? Тука го има змеј од капетанот, тука е кои беа други. Има интересни, тоа се денудационни релефни форми. Тоа е ово што сега што го зборуваме, тоа се за Беласица. Тоа е чудо има, не знам, јас дел имам поминато да кажеме Беласица од Кочули до Самаркаев, до Сечена скала, но овој дел ми е најинтересен. Значи, каде да се завртиш, има што да видиш. Не знам, би треба тоа време да... Тоа се една плејада на скулптури кои што се распростарате на западната, поготово западна дел на Беласица. Шо го викаме кај змејот километар, што има радиус, да кажеме, 500-600 метра. Да, тоа е... Мокра карпа. Тоа е на еден километар квадратен, има преку, ајде да не преувеличуваме, околу 50-тина фигури сигурно кои што се направени од самите карпи, кои што допрва треба да се истражуваат. Значи, ние, таа една карпа е змеот, таму е лавот, во тигорот кој што лежи, камилата. Има безброј. Доста, безброј. Тоа се карпесте форми во вид на остенци. А доста интересно е ова карпата што е висока, можеме 30 метри од оваа страна, кога скачуваме, а гледиш, а на врвот имаш дрво. Врз карпата имаш дрво. Доста интересно, да. Има доста интересни карпи. Да кажеме по нешто и за Валандово, да кажеме за Исарот. Сите го знаат Исарот Марвинци. Да. Никој не го знае Исарот на Жапка, горе што е. Ти го знаеш, мислам, беше на нашиот марш, го виде, видел што беше. Тоа е неистражен локалитет. Таму треба да археолозите може да кажат повеќе, не знам. Да, тоа е веднаш над врвот над Валандово, Жапка, еден од врвовите на планината Плауш, и веднаш зад него се наоѓа и локалитетот Исар, значи и таму треба да се направат и археолошки истражувања, за да се види што подетално, значи стојат дзидините тие одбрамбени дзидови кои се правени по сматрашници или не знам, уште и што се... Сепак тоа е дело на... Да, вреди да се видат и да се посетат. Да. Вие рековте дека досега сте били на многу места каде што ретко стапнува човечка нога. Зошто е тоа така? Дали тешко се доаѓа до таму, нема одбележани патеки или што е бе, добро, причината? Јас сум повеќе по водотеци, да кажем, по кањоните. Последно време, да кажем, и само одам, ама не би требало. Локалното население, иселувањето на дел од тие села што се таму, турско население живеетнички, да кажем, дел се одени во Турција, дел во Скопје, дел се дојдени во Чалакли или Башибос,
И веќе нема население. Простен, реком, мислам да се 4 или 5 куќи само население. А имат, може, стотина куќи. Тие се празни. И нема, не се одгледува стока и нема движење. Не би... Шо би кажел? Јас така би го дефинирал. Нашето друштво од кога постои, ова веќе 6-та година, активно работиме на изградба на патеките. Предходно сите кои што и предходниот клуб Јук и сите други, повеќе работеа како учество на други акции, реализирање на акцијата по повод 6 ноември, но не се обрнуваше толку внимание на изградба на патеките во истражувањето. Сега малку повеќе работиме на тој дел, повеќе се истражува, како што кажа Гоце, населението кое што живее во тој дел, никогаш не се занимавало со тоа, со планинарењето, со... Добро, старото друштво Јук, исто се вика Јук, учествувале, да кажеме, на повеќе акции, на повеќе маршеви, а овој дел е малко заоставано, не знам, може би, сега може би модерното време со интернет, со Фейсбук, повеќе... Направи популаризација на истите. Па вие кога чистите патеката, имавте, да. Колко имате? 20 или 30 на Ѓаволски одрабове? Да. Значи веќе се посетуват? Да, самите овие емисии што се снимат, репортажите кои што се прават, го прават се попопуларен и подостапни се на некој начин за лобијата. Ајде да кажемо за маркирањето на патеките. Имаме повеќе маркирано патеки, не е важно колку се, нели, може да ги набројаме ако треба. Много луѓето од незнаење ги уништуваат знаците нашите маркирани. Много добро е, јас кога бев постојан пат на Милкен врв, беше рушен. Од една страна ќе кажеш рушен е тоа што е, но од друга страна ќе кажеш па добро се качил некој до Милкен врв. Или на Жапка веќе има траги дека нонстоп се качуваат. И накотребно беше патеката да се прави на Жапка и уште многу има работа за неа да се направи добро. Ти добро е осети каква патека. Да. Спуштањето колку е, а толку е километар, да кажем, од манастирот до горе, али доста тешка патека за движење и треба доста многу работа. Одиме на кулата. На кулата веќе и децата качуваат. Значи, со правењето на нашата пробива и на патеката, веќе почнува народот да се движи по нашите пати, ги шо викаме. Тоа е, немаме, како да кажеме, култура за планинарството или планинарството е малко заоставено, може би затоа што сум мало место, земеделски крај, нема да кажем дека само Валандово како градче, тука цела општина. Има и дел од Пирава што се ентузиасти сака да идат со нас. Но културата или може работата ни прави земеделието да немаме слободно време за шетање. Јас ќе повторам, викат немам време, немам време. Јас сум поврен, како знаеш. Терапата ја правев на Прстенски водопади. 15 минути е од првиот водопад. Со мојата нога што е, кривеќе шо викаме, 15 минути имам до првиот водопад. Тука се, околу нас, само треба патеки да смалко да се направат и повеќе промоција. Да, значи не се потребни некои големи парични средства за минимум да се учествува во тие, не представуваат некој терат на самиот домашен буџет. Едноставно е потребно чиста љубов спрема природата и што знам, да се учествува во сите акции за да се спознаат па и за да може да се движат по патеките. Имаме доста уништување на самите патокази кои што се правени, маркациите кои што се ставени во нашето друштво. Се надевам дека тоа ќе биде едно лошо искуство до сега и ќе постане позади нас. Не знае дека утре други ден ќе и потреба тие патеки може, ако падне магла, сите го знаеме. На песо поле, една ако сгреши, една патека која сгреши, веќе испадиш на другата страна. Тоа не го, а маркиран тие патека, да се спуштиш во Валандот, да се спуштиш на манастирот, патека ти е маркиран. И само не там патека, патеки истер Марвинци до Раскрсница Дојра. Продолжува до Боцка. Сепа тоа е добро за да им биде од помош и за оние кои сакаат самостојно да се рекреират. Нормално, Беласица имаме повеќе патеки маркирано. Да, што... Чисто да се следат тие маркации, без така, проблем може да се движи во природата. Некој ќе каже, не е потребно. Потребно, јас знам дека ми е потребно, јас знам кога се изгубивме на почетокот во маглата на Беласица. Цело време мислиме дека одиме на север, а ние се сливнуваме на југ. Не е само да...
Да. Да ја има, да ја уништиш, не го знаеш дека таа утре други ден ќе те спушти дори. И ќе ти помогне. Да. Вие секоја година традиционално организирате марш по повод 6 ноември, па еве кажете ни кој се е дел од тој марш и колку учесници имате? Тоа е еден од најмасовните маршеви на територијата на Република Македонија. Се организира по повод 6 ноември, денот на ослободувањето на Валандово. Не е само државен, туку е и меѓународен марш, кој што се организира од страна на нашето планинарско друштво. Се оди, се стартува од Валандово, патеката со мали измени секоја година, но како крајна точка ни е манастирот, каде што се дава планинарско гравче, ручек за сите учесници на акцијата, една добра дружба за сите, голем број на планинари, ентузијасти учествуваат, преко 500-600 секоја година има, во зависност од и времето, сепак доаѓа во крајниот есенски дел, кога може би да има и лоши временски услови, но сепак е посетуван и е еден од, можам да кажем, и неубавите. Не дали ради тоа што ние го организираме. При организација на секој марш треба време, треба добро да бидеш организиран. Одиме ние на други маршеви, на акции, што ги организираат и другите клубови, да кажем. Не знам да каква е по традиција или некој е масовен нашиот марш, да кажем, от е наш. Масовен е, минатна година, бевте и вие учесници, имавме пријавено, јас кај мене беа пријавени 560 планинари со ученици, но две друштва ми не беа пријавени, нема да спомнам кои, и тот со добар број на учесници, и едно друштво од Скопје ми дојде со бистра со 10. Е вака сега, не е само маршо тргнување од Валандово, значи ентузијаст од Струмица планинарите тргнуваат од Гоце Делчев, од овде, одат преко Попчево, одат на Песополи и се спуштуваат, се одржуваме. Маратон исто тргнува од Костурино, преко на Песополе се среќаваме и се спуштуваме дори. Обично вака маршот ние, кој ќе седеме да организираме пред 2-3 месеци, пред маршот да дојде, правиме програма како ќе се одвива. Знаеме дека има послаби, знаеме дека има граѓани, знаеме дека сите не се планери, знаеме дека има ентузијасти. Правиме две патики. На Песополе спуштуваме послабите што се, постарите, а другата спрема манастирот, а другата патика оде спрема Жапка и се спуштува доле. Ова година ти беше учесник и ќе нагласам дека не дозволив да се спуштаат по кратката патека, по лесната патека, затоа што дел од учесниците не се придржува на програмата на организаторот. Самоволно тргна на Песополе, самоволно тргна напред, па ги враќавме назад. Тоа е неодговорност на мислам дека неодговорност на самите учесници. А одговорноста ја преземе друштвото. Ние сме колку бевме 10 души. Толку. Активни, да кажам. Членови, да, на пленар. А имаше 600 учесници на маршот. Дали децата да ги пратиш, дали постарите планинари, дали ентузијастите. Самите планинари, самите учесници, дали од Скопје, дали од Бугарија, што ми доаѓа Калабак, тие самите треба да придонесат да биде успешна акција. Акцијата не заврши од зависи од организаторот како ќе организира. Од самите учесници. Ако е секој учесник се придржува на програмата на како треба се движи, дека кој треба да го прати водичот или последниот што е ние ги викаме чистачите, акцијата тогаш ќе биде успешна. Акцијата е успешна да нема никаква повреда, ние немаме никакво. Имаме 5 акции направено, 5 марши во ствари и 5 акции на Белачите, немаме никаква повреда. Тоа е успехот. Успехот е не само да ја самите учесници да ја претрчат патеката, да стигнат на целта, да седнат гравчите, да го изведат и завршиме акцијата. Акцијата и да се види нешто. Да, и првиот и последниот учесник да стигнат на зацртаната цел, да видат, да ги разгледат нашите убави места кои што ги имаме. Може, немаме толку. И дружењето пред се. Така, да. Обично нас не викат некој да на други акции, весела дружба или многу сме бучни сме малку кога одиме на друго место и ние си правиме акциите, се правиме со шали, со смеј. Некој кога има да кажеме поголем број, не може тоа не се усеќа. Кога сме мал број, да кажеме од 10 души 15, па некој ќе ни се приклучи од друго друштво.
Тука со вицови, со ова, со тоа, се заборава дома, домашните проблеми, останува тука. Дружењето. Така, и на некој начин сите се релаксираат, уживаат, добавени и се дружат. Та и самата цел на, на акцијата, дружењето, уживањето и релаксацијата. Освен планинарските маршови кои што вие ги организирате, соработувате ли еве и со останатите планинарски друштва, не само од регионот и од земјава, туку и од соседството, дали и заеднички организирате вакви маршови? Да, се дружиме, соработуваме со сите клубови. Можем да кажам со клубот Кожев од Гевгелија, тука се ентузијаст од Сруми. Тие се клубовите кои што се поблиско до нас, но секако и со другите клубови широм државата. Кажавме и дека учествуваат и клубови од надвор од државата на нашиот меѓународен марш. Не сме организирали заедно како организатори до сега со некој клуб од надвор од државата, но заедно со клубовите од државата правиме акции, еве сега заедно со и ние сме како дел од клубот Кожев на сега на 25-ти овој месец се оди на искачување на планината Нидже од грчката страна. Организатори се клубот Кожев од Гевгелија, но и ние сме учесници на, на самата акција. Малко јас сум повлезено, да кажем, од почетокот на, на формирањето на друштвото. Сите акции ги правевме Кожев и Југваландо. Певме и да се соединиме на некој начин. Последните година од година и по релаксирано е, од кој причи не знам. Иначе тука, ако одиме со сработка, ентузијаст, маратон од Струмица, тука е Бел Камен, тука е Серта, тука е една... Не знам кој е клуб да не кажам, значи сработката со сите. Сработката е со Калаба, Калаба од Петрич и Самански. Довеѓа, тоа е пак да кажеме на иницијатива на, на претставот на ентузијаста на Коно. Тие дојдува првата година со цел автобус, тие се 60 учесници не дојдува на првиот марш. Сега правиме некои обиди со голем турист од Софија. Тие не беа 20 учесници има предходната година на такото и сега ќе видиме как ќе бидат. Тука акции, да, да кажеме, со Серта имаме направо на повеќе акции. На Готино имат повеќе клубови, тука и Зелен Брег, тука и не знам, Орле. Не, не знам кој да кажем прво. Но останува клуб како клуб, да кажем, и соработката, останува другарство меѓу, меѓу самите планинари. Оти, кој ќе дојдеш во една акција, веќе сите планери се еден клуб. Без разлика што сме од различни. Помошта доведе од секој еден поединец. Без разлика дали го знаеш о некој, некој што му се случи, тој е планинар, тој е твој колега. Во планарството ќе сретнеш и доктори, и земеделци, и министри, и професори, и лекари, и се. Не знаеш утре други ден дали ќе ти потребе, например, јас за нешто, тој за друго нешто. И така е, другарство се, се развива меѓу целом, сите планинари во цела Македонија, да кажеме, и во странство. Убаво е да се каже, соработка мора да се има. И пак ќе спомнам, не знам дали постои Еделвајс од Струмица планарски клуб. Дали уште постои? Не знаете вие. Првиот марш го направи официјално Југваландово со Еделвајс од Струмица. Тама е Георгија Марков беше тогаш председател, така мислам дека беше, не знам. Тргнахме од Гоце Делчев преко манастирот Илинден, Попчево и Брана. Ние бевме 4 души од Валон, 4 члена, со тоа што не се вративме назад, ние го продолжихме преко Песопоре и Валандо. Значи, првиот официален марш направен од Југ Валандова е со Еделвајс. Не знам дали дечките постојат тоа што. Немам контакт. Постојат. Немам контакт. Кажете неве нешто повеќе за вашето членство. Колку ви има на број и еве дали се плаќа членарина? Рековте дека не треба да се издвојат кој знае колкави средства за да се биде активен планинар, член на планинарско друштво, па еве кажете ни повеќе да. Околу тоа. Секоја година ни се надоврзуваат, ни се преклучуваат друг поголем број на, на членови. Моментално бројиме околу 20 на активни членови, инако пасивни сме повеќе 40-50 членови кои што учествуваат на акциите. Годишната членарина е 300 денари. Годишна, значи, не месечна? Да, годишна е. Тоа е
занимавам го. Чисто за да се спрема обврските спрема федерацијата, зашто нашиот планинарски клуб е член на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, па се зема таа маркица која што ја добива секој активен, секој кој што се е платил годишната членарина и со таа маркица учествува на акциите, добива некои бенефити во спиење на домовите, некои бенефити се големи, да. Самата книжка, да кажем, планарска книжка и платенето на членарината имаше бенефити. Јас пак ја спомнам, Стојан, че кој беше на тоа, се имаше бенефити што платеше по-ефтино, беше со Милан Карсич. Со самата книжка за членувањето тој платеше по-ефтино спиење там. Но друго е, да кажем, дел од нашите членови се зачленуваат, па не се активни, 300 денари месечно, годишно. Ние со тие 300 денари не ги покриваме нашите трошкови за годишно, да кажем, тука и централната во банките, во платене на федерацијата. Најболната точка на секој планар, ке ти каже, или на секој планарско друштво е финансирање. Многу души од Валандо кои знаат тека одеш, одеш, колку и кои ќе ти го постават прашањето колку пари ти дават за оваа акција што ќе направиш. Најболното, јас слушнав дека од X луѓе да кажеме дека платиат по 200 па по 300 евро месечно пари. Тоа е, не знам, треба да знаат и сега убаво да кажеме дека секоја акција што ја спроведуваме е од собствен џеп. Значи си платиме ние самите. Членарината е само минимално да ја покриеме трошките на клуб. Значи секоја акција, секоја излегување е од собствен джеб. Со тоа што на децата веќе ние некако правиме некоја си баланс, да платјаат негде пола, ако е 200 денари да платјаат 100 денари за превоз, храната е од дома, или кој како може да се снајде, на некој маршеви се дава храна таму, на некој не. И некаде не изимуваме на децата. Нормално, на близките релации не изимуваме парични средства, само за превоз згоро. Тешко е да биде сега планинар и мислам од финански. Значи треба да одвоиш од својот буџет, од домашниот буџет, да не му дадеш на дето, па ти да одиш некаде. Да, се што и како клуб сме сиромашни со средства, потребно е поголем број на спонзорства. Општината излева во пресред само за маршот кој што се организира на 6 ноември, потребно е и како клуб да влеземе во годишното финансирање на самата општина, да добиваме повеќе средства. Зашто финансиите се потребни? Ние, како планинари, имаме таа најосновна опрема на некој начин, планинарски чевли. Речи, ја немаме, да кажем, реално. Потребно е, пример, за некои зимски искачувања, наистина е потребно опрема. Да не зборувам веќе за и алпинистичко искачување на карпи, кој што е... Тоа се кошта. Секако, да. Да. Висока е цената на планинарските... Добро, не, повеќе би кажал како ентузијасти, како влюбители во природата, но кога ќе дојде на некој врст, тварно се снаваѓаме со опрема, ако треба се поземуваме, ако се качуваме, знаеме какви се условите. Ние знаеме добро дека во август, пред 3 години се качваме на Зелен брег, од Валандово имаше 25 степени сабарето, може и повеќе. Кога дојдевме на Зелен брег, на Марково езеро, почнеме да се тресеме. Никој не носи долзи рака. Потребно е, секогаш да си имаш, ако не повеќе, да треба како ранец. Така. Потребно е. Дали еве повеќе се заинтересирани младите или повозрасните да доаѓаат на планински маршеви, да се рекреираат и еве воопшто дали сакаат да бидат членови од планинарско друштво? Да. Кога ќе се учествува некоја акција, може да се забележи дека поголем дел од учесниците се повозрасни луѓе, од 40-50 години, а најголем процент можам да кажам дека се пензионерите. Тоа е најверојатно поради слободното време кое што го имаат за разлика од луѓето кои што работат. Тука се и финансиите кои што еве помладите гледат за нешто друго да ги искористат отколку за тоа. Ги има и младите, но сепак повозрасните се многу побројни и на акциите и во планинарењето. И не знам, неверојатно
како човек старе, тогаш е се посвесен за своето здравје. Младите се още не се свесни за начинот на кој што може да го изгубат своето здравје. Би како да како возрастните. Има и една поговорка која што вика, наместо да одите по градските аптеки, треба да ги шетате планинарските патеки. Ние младите не сме толку свесни за не, како може да се изгуби своето здравје. За нашиот дел за Валанска општина, тука да кажеме за Струмица, ви кажали и за Јевгелија, има дел од младите што сака да кажеме да дојдат. Но на ниво на република последните 2-3 години веќе планинарството зема поголем одзив, младите земаат поголем одзив. И пратам јас повеќе да ние кога се зачлениме во федерацијата да имаше 35-6 да кажеме друштва во федерацијата. Сега се над 60. Од тоа делот друштвата и јас сам ја веќе не ги знам, кој ќе дојдеш на интернет или на Фейсбук, го гледаш, а името не те познат, а направил веќе голем успех. Се качил на Монблан тоа друштво, бил на Олимп, на Микитас, направил. Сега не ги, младите земаат замок, поготово последните 3-4 години. Може би и кај нас ќе дојде тоа. Има делот, бидејќи релацијата манастирот Валандово ми е повеќе се движам таму, има делот младите што си одат до манастирот и се рекреатират на некој начин. А по старите што вика Дегоре пензионерите и тие да ја одеа таа патека на отворањето, сега на оваа печка патека одат до Раброво и се враќаат. Помал дел сега гледам. Но мислам дека младите ќе дое свеста дека треба се движат. Да, и младите обично се повеќе сконцентрирани на искачување на некои повисоки врвови. Да, не е лошо тоа. Да, за разлика од тоа по возрастните се учесници на такви марши. За повеќе да се рекреираат. Да, да, да. Чисто рекреативните патеки се точно. И адреналин. Така. Диана, е одмам да би се надврзу на Григорија. Па гледат сега некој се качил на тој и тој врв. Оде во продавница, земува опрема, современите телефони го прават, тоа се качува, на врв се стика, јас сум веќе планинар. Не си. Не си планинар. Од почетокот право се качува на првиот врв. Не. Секојш треба да се има постепено да се искачува некој нешто. Не може наеднаш право да биеш планинар. Па затоа има и грешки во планинарството. Нема да ги спомнам Шапка, нема да ги спомнам овие што беа на Орле. Сепак се има некој скарело за искачување на некој врв. Има и кај Валандово, ќе се кача на голем врв и јас сум веќе планинар. Не си ви. Треба да работиш и за клубот, треба да идеш и на ниските врвови, треба да дружење, треба и во акции. Лесно е, јас можев да се качам на Монблан сега. Можев да сега, икс финанси и средства колку ми строшило, би требало и Монблан да го замени. Но треба да работиш и за клубот. Планинарењето не е само искачување на врвовите, тоа се ни за активности кои што треба до одмаркација на патеки, до истражување, до помош на сите тие дружини. Дружини со други клубови. Да. Тоа разменување на искуство. Пленарство не е само имам јас опрема. Со обични патки, малку подлабоки, можеш ентузијаст да видиш се да видиш во Македонија. Така. Кажете, ние ве спомнавте дека повозрастните доаѓаат бидејќи имаат повеќе слободно време, но еве колку всушност слободно време е потребно да се издвои за вакви активности и колку физичката подготвеност на личноста е важна при искачувањето на вакви предели и тешки патеки. Се навраќаме на моето да кажеме, значи нема искачување направо на висок врв, значи ипак скалело се има. Да, обично се оде сабота или недела, тогаш се акциите, тогаш се луѓето повеќе слободни. Не е потребно сега, зависно од акцијата, зависно од патеката, за нашите услови не е потребна некоја подобра психофизичка подготвеност, за разлика од некој, како што каже Гоце Монблан, и некој такви повисоки врви, во кој што е потребна аклиматизација, опрема и сите тие други. Титовроз е доста напорно. Да, има и во Македонија такви, може да кажем, малку по-екстремни врви, но не е потребно кој знае колкава физичка подготвеност. Значи, секој може да учествува, се разбира полека да е подобро во својата физичка спремност. Се оде сабота и недела, потребно е од планинарската опрема, кога веќе зборуваме долги чевли. Добри патки, јас пак ја кажам, подлабоки злоба да го фатам, за да нема
Да. За наши услуги. Македония можешь да помнишь свободно, что мы сейчас научили планарские патеки, чебли да, да скапи се, реально кажем. Но со добри патеки, да кажем, да ти легнат, да ги купиш денес, па и утре да се качиш на врв, тоа ще не е лошото. Мислам дека ќе помогне цела Македонија. Да, потребно е да имат повисок таква само подлога за добро, повисока подлога, некои панталони кои што се навистина пријатни за носење, неколку мајци обично носиме, знаеме, поради потењето, долги ракови за задолжително, храна, памук, вода. Памук никаков. Мајците обично, јас ги гледам сите кои ќе дојдат, памучни носат, не, избегување од памукот е нај... Да, зашто памукот е абсорбиран, а потребно е за самата кожа и телото да може да диша слободно. За време. Јас пак и ти кажам, јас овие два месеца сум на болен што викаме, па ги користам, ја одам до 15 минути до вода, па ајте се враќам, одам до манастирот, па таму си кружам. Малко време треба. И сепак секој кој сака може да дојде да отвори секој, време. Кај нас мотото е прво работа до домашната работа, па после движењето или одењето во планина. Прво и основно мото е. Никогаш не сме рекле на некој денес кој ќе дојде, мора да биде член. Дојди со нас. Еднаш, два пати, 10 пати. Да. Ако кажеш, сакам јас да бидам член, ние ќе да зачлениме. Ке ти дадеме книжка, ке ти дадеме маркица, ке ти дадеме статуто на планинарското. И пак да се придржаш, секој си имаме ние правила. Така. Но во последно време некој ги избегуваат тие правила од клубот. Малку скршнуваат лево и десно и затоа ние сме си тие 10, 15, 20 души сме вдружени. Точно. Ова е наистина доста интересна и обширна тема за разговор. Јас се надевам дека еве ги потикнавме нашите гледачи повеќе да се занимаваат со планинарство, но еве во интерес на времето ние овде мора да завршиме. Јас ви благодарам и на двајцата што бевте наши денешни гости, што и покрај вашата повреда не одбивте нашата покана. И се надевам дека ќе продолжите и понатаму активно да се занимавате со планинарство. Ви благодариме на поканата и ги покануваме сите љубители на природата, ентузијасти да повелат на некои од акциите и да видат. Голема благодарност. Мислам дека ние некако ќе предонесеме за младите со оваа емисија и наредните што ќе ги правиме. Па ќе снимаме нешто и на Беласица. Така. Ние на овој снимок ќе гледав добро Беласица, имаше емисија на вашата програма за Семеркајас. Тоа е мајсторски добро направи зимско качување до Семеркајас, малку од Смолари до горе, тешко напорно. Па ве покануваме. Благодариме. Кога иде се слободни, камерата, 2 сати ни треба прави водопад и ќе имате добра емисија. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам на вас. Благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое секогаш не следите. Останете со програмата на телеканал А1, заедно сме повторно во наредното издание. Пријатно.